Чекай. Гаси. Нещо сериозно сакам да кажам. Имавме план за... Ти знаеш, да ти кажа. Да, имавме план за најава да правиме Harlem Shake. Не знам дали знаете што е тоа една лудост на интернетот. Еве, сите дзвонат за тоа. Нема да правиме Harlem Shake. Нема да правиме, бидејќи мислам дека не е за оваа емисија, едноставно преглупаво би било тоа да го направиме. Коло терорист. Голем дел од луѓето нема чуено за Harlem Shake, што е и сега веројатно повеќето од вас викаат: "Добар беше пред да почна со дрогата" или нешто така. Ама одете на YouTube и ќе видите дека не сме не токму туку, ова стварно сите го прават на интернет.